Днеска ќе снимам едно кратко видео за како да се тргува на Sirix веб трейдерот на FX Leader. Моето име е Никола Димков, јас ќе водам кон ова видео. Најпрво, сите треба да се логирате на нашиот сајт. Логирајте се, унесувате вашето корисничко име и вашата лозинка. Откако ова барање ќе се обработи, секој пат моја препорака е да поминете целата едукација, да се подсетите на нешто предходно и исто така да ги проследите новостите и прегледот на пазарот за тој ден што се очекува. Ќе ви се отвори една нова страна за анализа, која во претходното видео имам објаснето и може да го погледнете и да стане појасно. Тоа видео е тука ви поставено. Одиме на платформата за тргување со едноставно кликање на Sirix Web Traderот или во платформи за тргување и FX Leader мед FX Leader Web Trader кој е го тука. Препорачано е да се користи на Internet Explorer. Исто така, интернетот треба да биде доста стабилен, затоа со секоја нестабилност на интернетот може да не се логира или да се одлогира или некој налог ќе го отворите да не биде отворен правилно како треба. Значи го пишувате вашето корисничко име, вашата лозинка, environment live и логин. Предност што има Sirix во однос на MetaTrader 4 платформата за тргување е тоа што има социјална мрежа. Значи, кога ќе си го сетирате вашиот налог за социјалната мрежа, може да пристапите до неа. Значи, тука се сите некои трейдери кои се најдобро рангирани во однос на една година. А тука е социјал стрим каде што појавува како трейдерите одбиваат од како трейдерите отвараат нова позиција. Значи, може да идат олд трейдери, топ ранг трейдери, како отворат нова позиција да скопирате нивната позиција или едноставно да дојдете на трейдери кои ги пратите и да видите тие трейдери кои вие сте стиснале да ги пратите да ги копирате. Едноставно е за копирање на трейдер, значи само го одбирате името или преборувате по некој име кое ви е дадено. Значи ја ќе одберам Јасмина 123, значи наш клиент од Македонија. Она не е многу долго во системот, 74 дена. Нивото на успех е 78%, а просечно дневно заработува околу 2%. Најдобрата позиција изнесувала 376%, а најлошата позиција изнесувала 252, минус 252, запрека 60%. Максимален плат имало 28,37%, кој е позитивен, значи тоа е можда овој тука момент кога имала пат, значи нема негативен макстраун и нивото на ризик е 6,05 од 10, што е некое си средно високо ризично тргување. Незиното портфолио се однесува, например, ова е за месечно ниво, може на 3 месеци на година дена. Значи нафта, евродолар и злато, затоа е успешно, бидејќи тргува само со 3 инструменти, кои реално и може да ги прати, али видите дека повеќе од, значи, 53,25% тргува со нафта, тоа е примарна трговија, а во други моменти тргува со евро, долар и злато. Можете да го видите и тука, значи на нафтата има отворено 19 профитабилни позиции и 4 негативни позиции, кај евро, доларот има 30 позитивни позиции, 9 негативни позиции и кај златото има 15 позитивни и 5 негативни позиции. Може исто така да видите дали има моментално отворени позиции, значи моментално има една продажна позиција на 44.90, дали има налози на чекање pending orders, нема, и незините затворени позиции. Ако сакате да ја копирате неа, одите само на копчето копи и одбирате две опции. Едната опција е со колкав капитал да ја копирате. Значи ако одберете фиксен капитал, например од 880 евра, вие копирате со сите средства од 880 евра, значи независно на колкави лотови отвара, вие со таа цена ќе ја копирате, или да ја копирате со copy fixed size position,
на чисто фиксен лот. Например, секој пат моја препорака е да се копира со ова и со 0,01 лот, за да видите на кој начин тргува. Значи, каков интервалот на отварање позиции, затварање позиции, дали работи добро и дали овој трейдер е добар за вас. Значи, стискате само на копчето копи и тој трейдер го копирате. После тоа, ако сакате да го исклучите овој трейдер, значи, го исклучувате тоа, одите во вашиот профил горе, одите во Community и тука се сите луѓе кои ги копирате во Копинг. Едноставно, ако сакате да исклучите некој, стискате ново моливче и одите Uncopy. И уште нашка потврдувате. Сите трейдери што ги копирате и кои ќе отворат позиција, вие можете и сами да затворите таа позиција, не мора да чекате тој трейдер да ја затвори позицијата ако вие сметате дека за вас доволен е тој профит што ги има остварено. Сега ќе ви покажам како да отварате налози и како да затварате налози. Значи, прво одиме на инструментите. Делот за инструменти го гледате тука. Значи, ова се Favorites, каде што може да направите овака. Да го штиклирате делот Favorites, за да може да направите звездички на оние клиенти кои сакате да ви ги појава. Например, ќе одбереме евро долар, ќе ставиме звездичка, ќе одбереме нафта, цело објавеното крудел и ќе одбереме например злато во Metals. Одбираме злато. И после одиме во тука, го одбираме делот Favorites и во овој дел одбираме Favorites. Значи, ако сакаме да отвориме позиција, го кликаме делот на евро долар и во овој дел гледаме графиконот на 4 часовен графикон. Тоа значи дека секоја цвекичка е интервал од 4 часа. Ова може да го промените на 30 минути, како што е претходната анализа која споменав, техничка е на 30 минути, значи секоја цвекичка е на 30 минути. А исто така имате и пристап до трейдинг централата на ова тука, каде да го кликнете и она ќе ви даде и трейдинг централата. Али најдобро е да се користи на нашиот сајт. Кога сакате да отворите позиција, едноставно тоа го правите на копчето Sell или Buy во зависност како сакате да отворите позиција, дали сакате продажна позиција или куповна позиција. Лотовите ги местите во делот на Amount, значи 0,01 е минимален лот. И ако сакате да отворите позиција, пример, во моментот видиме дека последните саат време било опаѓачки, а сега моментално е растечка, значи може да отвориме Buy позиција. Стискаме на копчето ОК и да го сетираме Take Profit и Stop Loss со едноставен клик на ова празно правоаголниче Take Profit и тука го штиклираме Stop Loss-от. Тука може да потесиме например на Stop Loss да ни биде например разлика на цената околу 20 пипсеви, значи цената што сме отворили 1.1341, значи ние може да ставиме 1.1321. Значи тоа е околу минус 1,79 евра, а тука да ставиме 1.1361. И со едноставно кликање на копчето Update, ние сме потесиле автоматски налози за максимална загуба колку да оствариме нова позиција и максимален профит колку да оствариме нова позиција. Ако сакаме оваа позиција да ја затвориме, стискаме едноставно на копчето Close. И тука потврдуваме за затварање. Следната можност е да се направат налози на чекање. Значи, тие налози на чекање може да ги подесиме за во некој идно време, ако ја достигне таа цена, да го отвори тој налог автоматски. Например, може да наместиме налог на чекање ако евро доларот падне до цена 1.1302. Еве нека биде 1.1300. Едноставно одиме на делот Add Price 1.1300. Одбираме опцијата Buy Limit и може да автоматски наместиме и Stop Loss и Take Profit со кликање на копчето Set Sell TP. Значи имаме евро долар, amount 0,01, Buy Limit на цена 1.1300, Stop Loss да ни биде 1.2600.
80, а тек профита ни биде на 1.1320. И може исто да одредиме колку временски да ни ограничува овој стоп лос, на пример, може да ставиме денес до максимум 14 часот и 30 минути. Place. Не може да ни отвори во одредено време, може да поради тоа е што е петок и пазарот затвора. Ќе наместиме без временско ограничување. И тој налог на чекање е успешно поставен. Одиме во делот на Pending Orders и тука тој налог не се појавува. Ако овој налог веќе не сакаме и не ни е атрактивен да ни стои, можеме само да притиснеме на X и Delete. И овој налог е успешно избришен. Исто така тука има опции, позадината не биде бела, ако вака ви е подобро за вас. Исто така да може да тргувате со еден клик. Ова не го препорачувам бидејќи на почеток се прават грешки и погрешка ќе стиснете и ќе се отвори позицијата веднаш. Тоа на пример би било вака. Да го прифатим ова. Стискам сел и позицијата автоматски се отвара. Не ми дава потврда јас да потврдам дали сакам да отворам. Стискам close, позицијата автоматски се затвора. Не ни дава потврда. Значи, на овој начин може да се направи грешка, затоа е препорака да на него користите на почеток ова. Иако е побрзо трговањето со од него.